Родителите на загинатите припадници на безбедносните сили од Беровско бараат спомен обележје во Берово во чест на нивните храбри синови кои загинаа за Македонија. И по 15 години сѐ уште нема општинско спомен обележје каде што ќе можеме да се поклониме и да положиме свежо цвеќе, истакнаа дел од родителите кои присуствуваа на средбата со градоначалникот Наџински, средба организирана од Здружението Херои на Македонија од 2001 година. Конкретно се работи за во Берово, еве, семејствата кажа и како и самиот градоначалник, како што кажа, се врши настојување да се изгради спомен одбележје на загинатите бранители, кој ветеше дека во најскоро време ќе биде поставено пред Советот на општината, ќе се разговара, така да тоа е малце поголема процедура и се надеваме дека наредната година и тоа ќе биде исполнето. Вакви средби Здружението организира во сите општини од каде што има загинато припадници на безбедносните сили за Македонија и насекаде има различни барања, покрај спомен обележја и именувања на улици, објекти и така натаму. Во Берово, новата спортска сала го носи името Македонски бранители. Останува по барање на родителите да се додадат и имињата на загинатите херои, за што се согласи и градоначалникот Наџински. Има идеи, има начини и само градоначалникот кажа, веќе имат именувано некој спортски објект, со додатно да се достават имињата само спортска сала, како што кажа градоначалникот, а во однос на вработувањето се разговараше тука за едно семејство Бубевски, кој согласно законот, иако 15 години поминаа, нема семејството уште еден член вработено. Дали е тоа нивно затајување, како е, а како што ми кажаа дека е нивно затајување од самото семејство, градоначалникот се договориме, ќе видиме тоа, ќе го спроведеме, дали ќе биде на локално ниво, дали на централно ниво. Во Берово има пет семејства на загинати бранители, четири од армискиот дел и еден од полицискиот дел. Здружението ваква средба одржа и во Македонска Каменица.